Здраво на сите, јас сум Никола Фурнаджиски, роден сум во Берово, живеам во Скопје. Во Јахја Кемуел го завршив своето средно образование од 2008 до 2012 година. Во Јахја Кемуел автокоманда матурирав. Потоа моето образование го продолжив на факултетот Финки, тука во Скопје, при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Оттаму дипломирав во 2016 година и моментално работам како софтверски инженер. За образованието во Јахја Кемуел можам да кажам дека е на едно високо ниво, особено за поамбициозните ученици, околу кои училиштето навистина се труди, со тоа што се организира додатна настава по предметите како информатика, математика, хемија, физика, каде што учениците се спремаат за национални и меѓународни надпревари. Часовите најчесто се одвиваат од луѓе кои веќе го поминале тој пат, па така и јас подоцна додека бев на факултет имав прилика во еден период да спремам ученици од Јахја Кемуел. Исто така, училиштето има и долгогодишно искуство во запишување на неговите ученици на најдобрите светски универзитети, така што и тука излегува многу во пресред, помага, го споделува своето искуство со учениците кои што сакаат да се запишат таму, и околу подготовките, и околу полагањата на потребните испити, и целата апликација. И стандардната настава исто на високо ниво. Така да, поради овие причини, јас би го препорачал училиштето Јахја Кемуел како добар избор за средно образование на секого. Тоа би било тоа од мене. Ви благодарам на вниманието, бидете поздравени и пријатно!